Комисијата за мандатно-имунитетни прашања одлучи да му предложи на Собранието да му се одземе мандатот на пратеникот Никола Груевски, оти сметаат дека е недостоен за пратеничката функција. Од девет членови, пет гласаа за. Груевски е осуден на 2 години казна затвор во случајот Тенк на СЈО. Од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ обвинија дека станува збор за политички процес. Пратениците од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија ќе биде против за одземање на мандатот на пратеникот Никола Груевски. Членовите на опозицијската партија потоа ја напуштија расправата. Од СДСМ велат дека секој што го прекршил законот е несоодветен да биде пратеник. Сметам дека со правосилната одлука и со упатниот акт за издржување на казна затвор, сите аспекти на презумпцијата на невинност се веќе исцрпени, а тоа пратеникот Никола Груевски го прави недостоен да биде дел од законодавниот дом и да ги претставува граѓаните. Против одземање на мандатот на поранешниот премиер се изјаснија и од независната пратеничка група на пратеници кои беа исклучени од ВМРО-ДПМНЕ откако гласаа за почеток на уставните измени. Претседателот на комисијата Павле Богоевски вели дека постапката на оваа комисија треба да биде поука за сите функционери. Власта која ви е доверена, тоа е обврска, привилегија и должност пред која нема ескивирање и нема избегнување. Должни сме да си ги почитуваме обврските, да си ги почитуваме должностите, а ако не го правиме тоа, ќе бидеме повикани на одговорност. За да му биде одземен мандатот на Груевски, на пленарна седница на Собранието треба да гласаат 80 пратеници.